Основците од населбата Хиподром за една година ќе учат во нова современа училишна зграда на Основното училиште Вера Јоцик. Новото училиште ќе се гради на површина од 2150 метри квадратни и ќе се состои од приземје и кат. Планот предвидува 12 училници, шест кабини и библиотека. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски изврши увид на градежните активности, а на средбата присуствуваше и заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски и градоначалникот на општина Гази Баба Тони Трајковски. Како што информираше Ристовски, инвестицијата е вредна 54 милиони денари, а капацитетот на училиштето е за 600 ученици, со можност за двосменско и едносменско работење, зависно од потребите. Сепак ќе го обезбедиме просторот, за да во тој дел учениците ја проследат следната година во наставата, да го завршиме овој објект, а потоа ќе се продолжи по завршувањето на училиштето со изградбата на салата, затоа што премногу ќе бидат паралелно два градежни зафати во услови кога имаме деца во Многу големо градилиште. Многу големо градилиште ќе биде и потоа кога ќе се заврши овој училишен објект и спортската сала ќе почне да се гради, паралелно старите бараки се рушат, овде се предвидени тениско, ракометно и кошаркарско игралиште, фактички ќе има мала дислокација на веќе постојното. Еве го, баш во проектот можете да го погледнете. Ова ни беше ветување во програмата. Да. Ова и сега практично почнува реализацијата. И тоа, ова е малку поразлично. Тоа го работат овие тука, мајсторите, така? Да, мајсторите го околчуваат и обезбедуваат просторот за почетните активности, значи они мора да го обезбедат и заштитат, бидејќи настава се реализира. Може би малку повеќе ќе биде процесот на обезбедување од вообичаено, значи некој ден плюс, заради тоа што имаме активна настава. По изградбата на целосно новата училишна зграда која ќе ги замени сегашните бараки во кои функционира училиштето, Ристовски најави изградба на спортска сала, а старите бараки ќе бидат урнати и на нивно место ќе бидат изградени тениско, ракометно и кошаркарско игралиште. Во Основното училиште Вера Јоцик моментално настава посетуваат 520 ученици и покриваат територија за потребите на околу 8000 жители.